Утрински стихови од Библијата. 1 февруари. Небесна радост поради грешниците што се каат. Ви велам, така ќе биде на небото поголема радост за еден грешник кој се кае, отколку за 99 праведници кои немаат потреба од каење. Лука 15:7. Небото е полно со радост. Тоа одекнува со фалбени песни на оној кој направил толку чудесна жртва поради откупувањето на човечкиот род. Зар не треба и црквата на земјата да биде полна со благодарност? Зар христијаните не треба да ја објавуваат ширум светот радоста на служењето на Христа? Оние кои на небо ќе му се придружат на хорот на ангели во химни на благодарност, мораат на земјата да ја научат небесната песна, чиј основен тон е благодарноста. На небото сѐ е благородно и возвишено. Сите се залагаат за интересите и среќата на другите. Никој не се посветува исклучиво на тоа да внимава и да се грижи за себе си. Најголемата радост на светите суштества се состои во тоа да бидат сведоци на радоста и среќата на оние што се околу нив. Таму нема никакво несогласие, никаков раздор. Насекаде владее здравје, среќа и радост.